Денешниот ден сум со теренска агенда во Општина Јегуновце. Го започнав со средба со жители на селото Копанце и најинтересен момент ми беше што најмногу албанците жители на Копанце беа презадоволни од градоначалникот Диме. Велат дека Диме не прави разлика дали станува збор за македонци, албанци, роми или срби, туку Диме знае само за работа и за контакти со граѓаните. И затоа велат дека и Гордана Силјановска Давкова е најдобриот кандидат за председател, затоа што и таа не прави никаква разлика и затоа што се предлози на ВМРО-ДПМН, а ВМРО-ДПМН знае само за работа и за контакт со граѓаните. 24 април е денот кога ова граѓаните ќе го покажат на дело и ќе го направат изборот, односно ќе го заокружат бројот 2 за нашата кандидатка Гордана Силјановска Давкова.